дали ни е ваџиб од оваа земја да правиме хиџра, значи миграција? Ако се зборува за нашата земја, за нашето место, за нашата држава, велиме дека не е ваџиб, него е препорачано, мустахаб. Ако имат негде на друго место кај што се држи верата поубо и полесно од кај нас. Ама додека, кога е обавеза? Обавеза е ако не можеме јавно да ја покажеме нашата вера, да ја практицираме нашата вера и да го негираме лошото. А ние ова мојме и ни е дозволено. Го негираме лошото со збор, толку имаме могуćност. Зашто вие знаете дека три категории се да го негираш лошото. Со рака, со јазик и со срце. Ние со јазик уште мојме да ги негираме харамот, музика, јас велам харам е музика да ја слушате. Харам е жената да излегвит од својата куќа без хиџаб, да патоват без махрем. Харам е. Никој не ме спречуваат од ова. Е, сега во некои месели други што се подлабоко, тоа е нешто друго. Ама важно, главните месели, обавеза ти е да клањаш намаз. Кој не клања намаз е во опасност за својот иман. Е полошо од оној што има, полошо од оној што имаат правено блуд, од оној што земат камата, а? Од оној што убиет, од оној што крадет, од сите големи харами, оној што го оставит намазот е полош. Од сите овие што ги прават овие. Така велат учењаци, овде согласни се сите. Значи, нас ни е препорачано. Ако има негде друго место што се држи верата поубо од кај нас, препорачано, ама не ни е обавеза, Аллах најубо знае.